Добар ден, следува извештај за 37-то и најава за 38-то коло на Лото 7. Извлечени броеви во вчерашното издание се 5, 6, 20, 21, 22, 27 и 29. Црвеното топче не е извлечено. Седумка во ова коло нема, а не шестка. Фондот за седумка за следното издание е 10 милиони денари. Извлечен джокер број во ова коло е 5, 3, 1, 9, 1, 6. Нема шестка ни петка во ова издание. Повеќе среќа во следното коло. Тоа е се за денес. Поздрав до вашите гледачи и љубители на Лото 7 на Државна лотарија.